не утре, друг ден настапуваат IQ на Евровизијата и сите ќе им држиме среќа, да не престат како што треба и супер да биде се и да се пласирам барем еднаш после толку години во финале. Минатиот пат се имаме пласирано со, последен пат кога се пласиравме со Калиопи со Црно и бело, оваа година имаме шанса да се, според многу мина имаме шанси скоро. Ама сепак не се знае, се треба сето тоа да се пренесе убаво на бина, да биде убаво обработено и сега ќе пуштам еден клип од, нема целосен клип од пробите на IQ, има првата проба и втората проба има. Ќе пуштам првата проба, уствари втората или првата, сега не знам која ќе ми се трефи. Само да ја најдам. Е, тука реакција има еден за песната. Ево, првата проба ќе слушате. Не е кој знае колку долго, некој, не знам сега поточно колку е, ама. Може да каже навистина дека е добра песна, дека се тоа, се убаво, ама како според пробата не ми некако наликува премногу убедливо дека, ама сепак проба си е проба, вистинскиот настап си вистински настап. Се надевам дека ќе биде уште поарно, за разлика од двете проби што ги направија. Се надеваме, ќе држиме среќа на IQ и да се представи во најдобро светло, Македонија да представи во најдобро светло. Така да, држете среќа, а во текот на денот ќе објавам уште една анкета. Анкета ќе се вика дали верувате дека Македонија ќе се пласира со IQ во финале. Се надевам, сите се надеваме, ќе видиме. Толку од мене, чао.